Може ли со неколку зборови да опишеме неколку личности што ги спомнавме, а некои што неама сепак интересно би било. На пример, еве Тито во неколку зборови. Бон Виван ќе биде, тоа ќе ви биде. Таа е моја генерална и поширока оценка. Тој ја го доживеав Тито многу млад, како председател на Младина, ја тоа доживеав на друг начин. На 25 мај која се савеше рогендан, ние сме од Сабале по Белиот двор. Тука сме и домакини на целата работа. И Тито веќе со некоја паметење кое не беше прекрасен. Јам 7-8 пати за време на тоа утро ми вика, јесу деца добили колач. Да, друже Тито, дали децата пионерите добиле тоа? Да, така е редот. Ама он заборави. Точно. И 8 пати ме прашува. Ама не може да му речете, ама бе, друже. Не, што ќе му речеш, ништо не сите вака го гледам. Да. Милошевич у неколку збора? Па Милошевич ја дадав таа оценка, кој што беше духовит човек и да е редко скоро во тие кругови, така да можеше да се нашали, можеше да направи виц. И ние бевме до некаде близки, меѓутоа не политички, до некаде близки, бидејќи тој работеше во банка во Њујорк, имаше некој од овие работи што ја ги знаев добро, имаше таков манир. Ама кога се обиде да ни врши притисок, заврши нашето бидејќи беше друго време. Така. Да. Киро Григоров? Киро Григоров, како што го нарекува Титрец, ја се борев за тоа Киро Григоров да стане председател на Македонија, бидејќи смета дека тој ќе биде најдобар татко на нацијата. Так. Години, искуство и така натаму. Так. Меѓутоа, многу работи се случија во нашиот живот и во мојот живот предизвикани од неговото однесување. Да, го нема веќе тоа мислење. Тоа е лично на историјата и на минатото не е значено како ќе го оценам јас. Историјата ќе се ја даде својата. Така. И уште неколку луѓе од овие помодерниве што ќе ги збориме во следната емисија. Бранко? Аз за Бранко, жал, неам добро мислење. Така. Имав добро мислење до 2000-та година. Во 2000-та година ние се обидоме да ја срушиме владата, нашата коалиционна влада на Лјупчо Георгиевски. Вие бевте со вашата партија ДЕА, заедно со Лјупчо Георгиевски ние го направиме тој пресвод. Немаше да дојде на вас ВМРО ДПМН, ако ние го направиме тој пресвод, ние го направиме плански, затоа што сметаме дека тие заслужуваат да имаат почета на еден голем дел на граѓаните. Ке ги зборнеме у следната емисија. Ама 2000-та? И во 2000-та се обидовме да го направиме тој пресвод. Бранко одигра така што ја викам и води 3-0 во рушење на национални интереси. Тука нема повеќе. Не го гледам, не ме гледа, да. Нема интерес да ме види, ја немам никаков интерес. А Лјупчо во неколку зборови? Па Лјупчо почна добро, ние му ја давме таа поддршка и рекоме дека ќе правиме економска програма, ја направиме со Тајван. Так. И тоа ја прифати со две раци. И на тоа и се добија веројатно и гласовите? Се доби огромно. Огромна поддршка се доби. Иако сопствено откако победиме, значи победиме без идејата за Тајван, затоа што тоа беше во тој момент тајна. И не можеше да биде поинако. Меѓутоа, после година дена, ја веќе не верував во таа коалиција и најчесно си отидовме. Ние втората година излегоме од владата, ние имавме 12 министри тогаш. 12 министри, да. Председател на собрание. Председател на собрание. Министер за надворешни работи. Имаме секаква можност да го развиваме понатаму, да развиваме таа коалиција. Али кога таа падна на основните постулати, на економскиот проект, што по моје длабоко верување до ден денеска, битно ќе ја променеше Македонија и ќе ја дадеше реална шанса за висок посман, да речем, во светот на нациите, преко економијата. Нашиот програм и проект беше економски, немаше врска со политика. Иако имаше значајни позитивни политички компоненти, затоа што, например, ја 93-та излегов со идејата за историски договор меѓу македонците и... Да, ќе ги чепнеме сите ќе ги чепнеме работи, да. Не бефе ние без идеи. И сето тоа пропадна на фалсификато, да речем, во политичка смисла, на ВМРО ДПМН е во однос на да. Ние имавме големи идеи, имавме во првата година, 98-ма, кога ја формиравме партијата во март,
На 40.000 членови. Освоиме 130.000 гласа. Да, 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 неповторено како трета значи, опција. Тоа та се назираше дека да, ќе биде победничка партија во некој нареден период. И кратко за Груевски, како ќе го пишете? Груевски јас го доживеав кратко во 98 и 99 година, односно 99 и 2000-та, изворен работник. Он имаше целата моја подршка, беше прво министер за финанси. Не, министер за финанси стана втората година и тогаш му дава значајна подршка. И мислеме дека на вистина има потенцијал огромен во тој човек што го докаже и подоцна, меѓутоа потенцијал веќе на различни начини. Така.